Во Кучанската општина економскиот раст и развој во изминатите 25 години се одвиваше бавно и макотребно. Притоа во времето на долгата транзиција згаснаа многу предпријатија кои во претходната договорна економија работеа успешно. Пред само четврт век можевме да се пофалиме со Руен, Атом, Треска, Печатница Младост, Хартија Кочани, Нова Трговија, Жито Орис, Кочанско поле, земјоделските задруги Моша Пијаде, Галеп и Зрновка, а денес сме сведоци на речиси целосно преструктуирано стопанство. Од тука се поставува прашањето, што се случи конкретно во овој регион? Дали избраниот приватизационен модел не одговараше или истиот не се спроведе како што треба само за Кочанско? Доста фирми има отворена, ама се думата како залепи за соло работат, дека сирмаштија, дека не е платено 9000 волонтери и преку државата толку време ќе работеш. И па како странски фирми само и да сака некој да каче странен менеджер, не да покаче платата. За разлика за денешното стопанство, почнува малку да се освежува, макар да кај нас е за разлика од околината многу заостанато вработување, има многу вработување, невработување, младите бегат во странство, нема капацитети, али се праве напори да тоа да се нешто направи. Јас работев во Руен, во Академија Руен, така се викаше, тоа беше фабрика со 1300 работника. Главни стожери на Кочанското стопанство со пазарни услови на работење се индустријските капацитети Тинг Инокс, Европа 92, ИНТ, потоа градежните фирми Стоименов, Техком, Инвестградба, конфекциите Амортекс, Делтатекс, Алма и многу други. Овие фирми се 100% приватна собственост, домашен капитал, не се создадени ниту со спојување или припојување, а не се ни joint venture. Стопанскиот и економскиот развој на Кочани и регионот покрај домашните зависи од странските инвестиции. Во ново отворените капацитети на Антура и Амфенол се вработија околу 400 главно млади лица. Меѓутоа, за да се почувствува реалниот развој и економски раст, вклучително и подобар стандард на граѓаните, необходни се нови квалитетни инвестиции. Кочани и Виница во таа насока ги имаат геотермалните води како непроценливо природно богатство, кое од енергетски аспект може да оствари значајни придобивки. Понатаму искористелната термална вода може да се да искористи во бајански туризам, бидејќи истата располага со лековити својства. Петте реки кои течат низ Кочанската котлина нудат можност за изградба на повеќе мали хидроцентрали кои може да биде значен енергетски импулс. Искористувањето на сончевата енергија чекор повеќе во таа насока, зашто сведочат трите фотоволтични централи. Пропагањето на комбинатот Кочанско поле и на за другите, како да го врати кочанското земјоделство од нов почеток. Шансата за подоходовно производство земјоделците сега ја гледаат во воведување нови сорти на ориз и нова технологија за негова преработка. Меѓутоа, за да се почувствуваат вистинските резултати, потребни се инвестиции во капацитети од конзервната индустрија, производството на храна за возрастни и за бебиња, кондиторски производи и слично. Полошата приватизација на кочанското стопанство и по економската стагнација на општината по 2,5 децении како да се најавува подинамичен развојен период.